Еве сме пред премиерата Лизелоти Месец мај од унгарскиот автор Џолт Пожгај, кој е светски известен автор. Освен како, тој работи во Националниот театар во Будимпешта и овој текст е поставуван на неколку континенти и еве ние сме нонстоп со линк со, нели, со авторот и требаше да биде и тој присутен на оваа маса, но бидејќи, нели, таму се веќе новогодишните, божикните празници, се извинува и не поздравува цела екипа и цела македонска јавност и рече дека на следната реприза за следната година ќе не удостои да ни биде гостин и да го виде нашиот труд. Оваа претстава, овој тим точно го работеше два месеци и еве после десетина години од каминот, овој, нели, можам да кажам, нели, Dream Team дуо, Коста Ангов и Јасмина Вучкова, еве повторно за тие 10 години, еве имат повторно дуо драма. Најпрво, нешто што ме привлече кон текстот е веројатно темата која обработува, која е една тема на справување со осаменоста во едни подоцнежни години, да кажам, и тоа е изразено преку многу интересна драматуршка форма на трагикомедија и апсурд, поделена во некои си шест игриви сцени, каде што главниот лик на Лизелота и другите ликови машки кои што доаѓаат во тој простор на нејзиниот стан се обидуваат да го најдат својот животен сопатник и некако низ тие ситуации, колку и да се искрени и желни да го најдат, некако успеваат цело време да се разминат. И некако сето тоа е представено на многу интересен, комичен начин, но ја држи нотата на трагедија во тие обиди и некако тангира една многу интересна социјална нишка која што се повеќе се појавува и мислам дека ќе биде доста интересна и привлечна за публиката, затоа што многу луѓе ќе се препознаат во неа.